Почнувајќи од 24 декември, за најмладите подготвена е детска програма која ќе се одржува секој ден од 10 часот до 13 часот и истата вклучува новогодишна парада или дефиле на кралицата Снежана, на Дедо Мраз, на настапи на поточиња, настапи на Златно Славјеќе, како и многу други детски игри и представи кои што ќе им овозможат на младите да дојдат, да уживаат и да се забавуваат. При тоа сакам да нагласам дека Дедо Мраз официјално оваа година ќе пристигне на 31 декември во 11.30 часот на площадот Македонија, со што би сакал да ги поканам сите граѓани кои што од младата популација дојдат со своите дечиња и да присуствуваат на ова на вистина интересен момент од дочекот на новата година. Исто така, почнувајќи од 24 декември, ќе има во попладневните часови, значи ќе има богата музичка програма, при што ќе настапат повеќе музички групи и звезди, како Сара Мейс, Тумба Саласа Бенд, Диджей Бранджес, Бета Хаус Бренд, Диджей Синиша и многу други.